Осум странски компании пројавија интерес за изградба на пругата Куманово-Бељаковце во долж од 30 километри. Две компании се од Грција и од Австрија, една од Германија, Чешка, Турција и Кина. Најниска цена од 41,4 милиони евра понуди германската компанија Вибер со можен попуст од 1,68 милиони евра. Највисока цена, и тоа без попуст, од 58,3 милиони евра понуди турската компанија Ацилим. Попуст од 2,3% во цената даде кинеската компанија, а 3% чешката Субтера. Планираме да после денешното отварање во наредниот период ја завршиме процесот, односно процедурата на евалуација на стигнатите понуди, после која евалуација ќе биде избран и најповолниот понудувач за овој проект, на овој проект. Реновирањето на железничката ќе опфати поставување на нови шини и прагови, изработка на мостови, три станици и објекти за сместување на постројките за регулирање на сообраќајот. Ова е прва од трите делници за изградба на источниот дел од коридорот 8 и железничко поврзување со Бугарија. За останатите две делници, Бељаковце – Крива Паланка и Крива Паланка – Деве Баир, се изготвува техничка документација. Проектот е финансиран и од ЕБРД со 45,8 милиони евра. Ова е само еден дел од планираните инвестиции во железничката и патната инфраструктура.